Изворот на култните новоселски л'џи повторно е затрупан со ѓубре, а пред неколку денови бил и поплавен, што за граѓаните од Ново Село секогаш е загрижувачко. Сметаат дека топлата вода може да најде друга насока и да исчезне, а со тоа да исчезне и нивниот повеќевековен символ. Овој проблем со л'џите е присутен долги години, а тој е сврзан со нивото на реката Брегалница, но и негрижата на граѓаните. Имено, во и околу л'џите редовно се фрла ѓубре, а сите напори на совесните граѓани и надлежните се помали од деструкцијата на младите. Влијае, народот е малку несвесен, знаеш. Дево, млади фрлат озгора камења, пунат го, одат жени перат, фрлат сари и такво, али ништа не да ги фрле надвор или на страната, они ги фрлат таму. Ѓубрето е плус што фрлат таму, нели? Порано имаше стари жени перат, собере си го ѓубре, дома го носе. Сега преку глава там го фрлат. Некој треба да чисти. Овој неодговорен однос во прашање доведува значаен дел од новоселскиот амбиент, кој без далеку познатите л'џи е неавтентичен. Ние како општина Штип имаме планирано на оваа локација да посветиме малку повеќе внимание, да се л'џите соодветно истретираат, за да се, еве, достојно одбележи ова култно место за штипјани и новоселци.